Понеделник, рубрика Здрав живот, секогаш по второто издание на вестите се советуваме околу здравиот начин на исхрана, важноста од тоа да имаме балансирана исхрана, секако даваме совети, даваме препораки како тоа да го практикувате, да го избалансирате. Денес имаме интересна тема во сабота. Беше одбележан Светскиот ден надица за борба против дебелината. Така е правилно. Ке ја поздравам и нашата гостинка, секогаш драга и редовна соговорничка, кога станува збор за овие теми, нашата нутриционистка Надица Илиевска. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро и добро ве најдов. Дебелината како проблем, но ајде сакам да ја почнеме темата. А колку дебелината ни стана естетски проблем, не здравствен. Така некако да дадеме увертира за да малку прочепкам и во свеста на луѓето дека некако барем во последниве години се зборува да изгубам малку килограми за да изгледам поубаво. Никој не вели да изгубам малку килограми за да бидам поздрав. Токму тоа се и причините што 2015 година всушност е прогласен овој ден на дебелината затоа што за жал, перцепцијата на дебелината се уште и на нашите простори се третира како естетски проблем, понекогаш и психолошки. Меѓутоа, затоа и се направија всушност поместување во однос на тоа дека дебелината е медицинска состојба, имајќи ги во предвид статистиките кои што се неверојатни. Во сите годишни, значи кај секоја возраст, статистиките воопшто не одат во прилог. И суштината е што изместувањата секогаш одат во правец на дебелината како естетски проблем, иако всушност дебелината е медицинска состојба, имајќи во предвид дека таа ги допира сите органски системи на нашето здравје, посебно на оние хронични незаразни заболувања, кои што всушност се најголем проблем на денешницата, или наедноставно кажано сите пореметувања на метаболизмот. Статистиките сте на вистина застрашувачки, но оно што е интересно на нашето поднебје е тоа што едноставно, еве јас, например, не приметив во нашата држава на било каков начин со некаква иницијатива да се подигне свеста, да се направи еден вид на аларм за тоа каде сме, што сме, бидејќи праксата ми зборува дека многумина и не се свесни за тоа дека имаат вишок на телесна тежина и естетскиот дел, да не речам бројот конфекцијски кој што се носи, единствената грижа за тоа всушност колкава и каква телесна маса имаме. Е, сега, така и ја поставивме темата какви проблеми носи дебелината. Дефинитивно тоа се медицински проблеми, здравствени проблеми. Естетските ги оставаме на страна, бидејќи навистина во ситуацијава и кога зборуваме за здравјето се може би не толку неважни, туку некаде на листата доле на дното. Затоа секогаш доаѓаме како на пиедестал го ставаме здравјето. Од искуството со вашите соработници, со вашите клиенти, како стоиме? Ајде прво и со дебелината кај дечињата. Читав и во регионот дека имаме навистина голем проблем вака регионално тука како Балкан со невниманието каква храна им даваме на нашите деца во училиште и дом. Да, вишокот на телесна маса всушност кај најмладата популација, кај дечињата расте со алармантни бројки, само последните 10 години се зголемува за 100%, значи се дуплира и тоа е еден голем проблем. Оно што според мене треба да се направи е, знаете, луѓето бараат помош кога ќе биде веќе диагностицирана пропратна медицинска состојба. Дали се појавила преддиабетна состојба, дали се замастил црниот дроб, се покачиле маснотиите, абдоминалната дебелина, се појавил диабет. Значи, кога веќе медицинските состојби, кои што се директна последица на дебелината, стапуваат на сила, тогаш се бара помош. Затоа велам дека треба да се направи основа на тоа, затоа што, знаете, многу е добро превентивно да делуваме. Суштината на добрите прехранбени навики, кои се само дел, значи мораме да бидеме искрени, појавата на дебелина, прехранбените навики се дел од целата слика, таа е покомплексна, зависи од многу други фактори, но пак на прехранбените навики и на физичката активност можеме многу директно
ние лично да влијаеме. Тоа да го менаджираме, тоа се тоа најлесно се менаджира. Најлесно се менаджира. И сега што е проблемот? Проблемот е што добрите избори не се секогаш лесни избори. Мислам дека треба да направиме обкружување за да бидат многу полесни и подостапни добрите избори на прехранбени навики, на животен стил, за да можеме да направиме средина каде што ќе алармираме на време. Знаете, многу полесно е да се изгубат 5 килограми, отколку да се изгубат 25 килограми, кога се пропратени веќе со медицински заболувања. Во пракса, оно што го среќаваме, што и кога веќе се појавила медицинската состојба, и кога веќе во третманот треба да се таргетира таа првенствено, па потоа, значи секундарно, да одиме со намален калориски внес, менување на прехранбени навики, единственото прашање е колку килограми за колку дена ќе ослабам. И тука поединецот не може многу да направи, мислам дека е потребна целокупна акција. Прехранбените навики, Хрватска го одбележи денот, да ги спомнеме како најблиски до нас, го одбележи денот на дебелината, со акција во државата, едукација на родителите, како се прати телесната тежина и прехранбените навики кај малите деца. Бидејќи ако вие воспитате дете да се грижи за својата телесна тежина и за своите прехранбени навики, тогаш тоа нема да се мултиплицира понатаму во општеството. Знаете, лошите прехранбени навики во семејството ги градат родителите. Не можеме вината да ја префрлиме на децата, колку и да велиме дека тие се обкружени и бомбардирани од храна, која што и не е толку здрава за нивниот раст и развој. Изборите ги прават родителите, што значи дека сепак родителите се популацијата која што треба да ја едуцираме и кон која што треба да се смениме, да се трудиме да ги смениме прехранбените навики. Во моментот ние имаме генерација родителска, која што е растена во времето на брзата храна и тоа на еден недобар начин се имплицира и кај нивните деца, бидејќи во едно семејство каде што не се конзумира здрава храна, не можеме да очекуваме од децата кога ќе дојдат во градинка и во училиште, верувајте во пракса. И во градинките, и во училиштата, најголемиот проблем на децата, односно на воспитниот кадар, е да се навикнат да конзумираат македонска кујна. Так. Што е, морам да кажам, еден своевиден парадокс. Укажува всушност што дома се јаде. Да, во право сте и факт е дека не е зависен или дебелината само од исхраната. Тоа може да бидат и некои други состојби, болести, за жал, во организмот. Меѓутоа, разговараме со вас како нутриционист, сакајки заеднички да ја пренесеме пораката дека какви да ни е состојбата со дебелината и со здравјето, со храната тоа можеме или да го подобриме или значително да го влошиме. Затоа сакам да ја упатиме пораката дека луѓето доколку нели се дебели, имаат проблеми со дебелината и поради одредени здравствени состојби во организмот, треба да се свртат кон храната, кон исхраната, да внимаваат што внесуваат, бидејќи многу луѓе се разочаруваат во тој момент и само преку храната ја влошуваат состојбата. Да, само го допревме тој сегмент всушност, дека човечки ние сакаме многу бргу резултати. Да. Меѓутоа, интервенциите во телесната тежина секогаш се резултат на менување на животниот стил и на прехранбените навики. Знаете, ние дури ја извитоперивме и македонската традиционална кујна. Во неја веќе нема рецепти кои што биле со векови на ова поднебје. Прехранбените навики многу лесно можеме да ги вратиме на добра шина, да се така да кажам, со самото тоа што можеби ќе ги послушаме и ќе ги пратиме традициите кои што биле во семејството. Например, денес сите конзумираат сладки задоволства во вид на десерти секојдневно. Но, ако прашате некој повозрасен во семејството, ќе ви каже дека тоа се конзумирало во недела. Што значи дека апсолутно можеме со едноставни чекори, на некому тоа може би ќе му личи како ретерирање, како враќање наназад, меѓутоа не е тоа така. Тоа всушност е секогаш начин да се вратиме кон нештата кои што добро функционираат.
Иако не е моја област, јас морам да кажам дека ниту ни најправилната исхрана без дополнителна физичка активност не можеме да добиеме аутпут на крај на намалување на телесна тежина и одржување на телесна тежина. Ние кога имаме морбидна дебелина, не можеме веднаш да го втурнеме клиентот во физичка активност. Тоа е едноставно невозможно за органските системи. Меѓутоа, за да ја одржи, потоа треба да се направат и, значи, одредени физички активности. Ако може на крај да поедноставиме. Ајде да кажеме дека најдобро нешто за почнување на било која промена во исхраната, за намалување на телесна тежина, е да се имаат 3 оброци и 2 ужини, и да се појадува. Ние сме нација која во принцип не појадува. Денот го започнува со кафе, а првото јадење е после пладне. Само што е многу погрешно. Да. Самото воведување на појадокот, нека биде пораката, дека тоа е првиот чекор за намалување на телесната тежина, бидејќи нема да бидеме гладни цел ден и нема да се пријадуваме во втората половина на денот. Да, порано кога зборуваме за традициите на, нели, македонската кујна, за начините како се хранеле нашите, не мора да поминеме многу далеку. Јас се сеќавам на моите прабаба и прадедо, има 3-4 оброци во текот на денот, 3 оброци со 2 ужинки и јадеа толку колку да внесат нешто во себе, односно не јаде обилно, како што исто сега се прави тоа. Ете, ќе го прескокнеме појадокот, одиме директно на ручек, но тоа го правиме обилно. Јадеме премногу за да следните неколку часа не чувствуваме глад, што исто така е многу погрешно. Многу погрешно влегуваме во малнутриција и веќе има, како што се и диагнозите нови, е 65 и 66 дебелина. Сакам исто да нагласам, не постои човек кој што има зголемена телесна тежина да нема малнутриција. Значи, новиот тип на анемија и на малнутриција, на исхранетост, всушност е дебелината. Златното правило е, оброкот треба да го завршите малку гладни. Што значи дека треба да го чекате наредниот обрак, не прејадени, туку треба да ги контролираме количините. А токму честотата на јадење ќе ни обезбеди да можеме така да пристапиме кон исхраната, а впрочем така мислам дека и повеќе ќе уживаме во храната, бидејќи храната не е само тој елемент, има и друг, повеќе ќе уживаме доколку не претеруваме во нејзе. Да, и да се внимава, не можеме да не ја да ја заобиколиме темата диети, кога станува збор за дебелината, диети на своја рака. Диетите се мода со која што човештвото се судира еден век веќе. Но со интернетов мислам дека се случи Да, диети таква... според имиња и презимиња, според славни личности, па сакаме да гледаме во тоа што појадуваат звездите, билдерите и така натаму. Меѓутоа, намалувањето на телесната тежина е еден сериозен процес, кој што треба да биде барем малку индивидуален, затоа што основите на здравата исхрана се исти, непроменети, исто така, отпред да бидат модерни диетите. Меѓутоа, тоа е еден така посериозен процес, кој што, ако веќе зборуваме дека е медицинска состојба, значи не смееме во медицинска состојба да приоѓаме многу лежерно и треба да внимаваме, затоа што во пракса диетите, потоа го гаснеме огинот, после многу диети, така да тоа е веќе една голема тема и затоа ќе завршам пак на крај со една општа едукација е необходна. Затоа ни е многу ретко зборуваме за длабочината на проблемот, бидејќи сме претрупани со инста, значи вклучувајќи го Инстаграм, се што е инстант во моментов е инт, меѓутоа здравието не е инстант категорија. Така. И да, за крај, уште еднаш да ја упатиме пораката, многу луѓе се соочуваат, јас знам лично многу во мојот круг на пријатели кои што велат, ајде сега, наполни веќе 40-50 години, ако не сум внимавал до сега, зарем сега телото, организмот ќе ми каже фала, ако почнам да внимавам на храна. Ајде да ја упатиме пораката дека за ништо никогаш не е доцна, дека не треба само во младоста да внимаваме што јадеме, да внимаваме на дебелината за да бидеме здрави понатака. Дека рестартот може да се случи кога и да сакаме. Точно, меѓутоа многу е поважно да се случи
после 40-та тако веќе не се случил, или ако било од проста причина што тогаш се соочуваме и со некои хронични заболувања. Хроничните заболувања, односно тивкото воспаление, не треба да биде придружник на годините. Кај нас како да стана нормално после 50-та година да се имаат малку покачани масти. Па тоа е многу интересен феномен кога кричат малку се покачани. Значи тие се малку холестеролот ми е. И малку холестеролот, да. Тие се покачани, тоа веќе е аларм за третман и за ресет. Значи има насет, тоа сакав да кажам. Секогаш. Без разлика колку секогаш, години да е, имаме крајното нешто кое што можеме да работиме на нашето здравје и да работиме на нашето тело. Благодарам многу за ова убава тема. Малку ги фативме работите поопшто, се разбира преку совети да укажаме на луѓето дека уште денеска треба да почнат да се размислуваат за своето здравје, за здравјето на своето семејство и здравјето на своите деца, бидејќи да, можеби не се, но најголем процент од болестите доаѓаат од преку устата, со храната. Така е, не е тоа случајно тоа речено. Да. Благодарам уште еднаш, посакувам убава и успешна нова работна недела. Се гледаме повторно. На вас благодарам на поканата.